Министерот за економија Крешник Бектеши оствари средба со представници од прехрамената индустрија со цел да се најде начин за ублажување на кризата. Бектеши најави дека владата ги подготвила мерките со кои компаниите на основните прехрамбрени производи ќе можат да набавуваат струја по поволна цена од 100 евра по мегават час. Од страна на владата ќе бидат поддржани сите компании со шифри на дејност 1041, 1051, 1061, 1071 и дополнително како предлог е доставен до стопанските комори во случај ако треба да се дополни листата со други производители од делот на основните прехрамбени производи. Излезе еден предлог за преработувачите на месо и месни производи, тие да бидат вклучени и најверојатно при крај ќе бидат анализата во делот на потрошувачката и финансиските импликации до утре, каде што и треба да се донесе одлуката од страната на владата. Представникот од прехрамбената индустрија и председател на агробизнис комората Горан Ѓоргиевски по средбата во ресорното министерство изјави дека поволната цена на струјата ќе овозможи да нема пораст на цените на основните производи. Ова е еден сериозен и добар исчекор нанапред во однос на тоа дека ќе добиеме по квалитет, односно пониска цена на електрична енергија, која што ќе овозможи да цените на основните производи кои што се произведуваат со овие основни, со овие шифри на дејност, биде со цена која што ќе биде доста прифатлива за поприфатлива за крајните консументи, односно за широките народни маси. Покрај мерките за поевтина струја за компаниите од прехрамбената индустрија, министерот Бектеши најави дека од 1 ноември со работа ќе започне термоелектраната ТЕТО, што според него значи дека топлинска енергија во наредниот период ќе има.